Вести на канал 8. Добар ден. Започна примената на одлуката за платено паркирање во централното градско подрачје на Кочани. Одлуката што ја изгласа Советот на Обштината се однесува на јавните паркинг простори, а граѓаните главно негативно размислуваат за неа, иако се принудени да го платат надоместокот. Започна да важи одлуката за наплата на надоместок за паркирање на јавните паркинг простори во Кочани. Работници на комуналното предпријатие Водовод, ангажирани во новоформираната работна единица градски паркинг со мобилни фискални апарати, наплатуваат возачите по 10 денари од час на определените паркинг места во центарот на градот. Возачите кои сакаат да се предплатат за цел месец ќе треба да платат 500 денари. Со тоа отпочна примената на одлуката на локалната власт за која во јавноста се крена голема прашина. Граѓаните организираа и петиција со која се собраа околу 1700 подписи, но општината ја отфрли поради формално правна недоследност. Повеќето од возачите кои паркираа знаеа за одлуката на локалната самоуправа, а имаше и такви кои првпат се соочија со паркинг редарите кои им побараа пари. Дисциплинирано сите плаќаа, иако главно имаа негативен став за одлуката на локалната власт. Да дојдеш 10 минути и да си одеш за еден час, да. Ама ако треба да си 10 часа на работа, е многу пари. Тоа на нашето бюджет е многу. Мојата пензија од 6000 динара не може да стасне за тоа. Па 5 саата 5 динара, нали? За сиромаш човек 2 лева. Ово го нема никаде. Само може у Кочани да го има со овоа раководство. Одлуката за наплата за паркирање главно се оправдува со потребата од средување на хаосот во сообраќајот, посебно во централното градско подрачје. Целта е да не се злоупотребуваат паркинг местата од лица кои што немат потреба да бидат тука во централното градско подрачје, него седат во трговски центар и си пијат кафе и си уживат. А тоа место е зафатено од сабајле до вечер. Никој не е забранува на тие луѓе да седат и да пијат кафе и да уживат, ама за таа сметка ќе си платат 10, 20, 30, 50 денари, така да овозможено е на секој да ги користи тие паркинг места. За недисциплинираните возачи кои ќе платат помалку, а ќе паркираат повеќе или пак воопшто нема да платат, во Водовод имаат ефикасно решение. Имаме набавено блокатори, се става на предното лево тркало од возилото и на стаклото од кај шоферот се става на лепница со внимание дека на предното лево тркало има монтирано блокатор кој што овозможува стопирање на возилото да се подигне без да се плати. За почеток, од локалната самоуправа решија на платата за паркирање да биде на пробен период од 3 месеци, а ако се покаже успешно, да продолжи. Со оглед што не се прифати мислењето на граѓаните искажано преку петицијата, најверојатно ќе нема никакви пречки платени од паркинг да им стане секојдневие на Кочанци, што во иднина ќе го зголеми и опфатот и на други јавни површини во централното градско подрачје. Истече рокот за поднесување барање за електронска здравствена картичка. И покрај тоа се уште има осигуреници што не ја исполниле обврската, заради што од подрачната единица на Фондот за здравствено осигурување во Кочани упатија апел до осигурениците кои не подигнале или не аплицирале за електронска картичка, тоа да го сторат што е можно поскоро. Од 37.889 регистрирани осигуреници на подрачјето на Обштина Кочани, над 32.200 веќе поседуваат електронски здравствени картички. Истите не се само замена на сините картони, току се и влез во електронскиот здравствен систем на Македонија и сите услуги што почнаа електронски од годинава да им се нудат на осигурениците, а се целосно прифатени од лекарите и од самите нив. Околу 3.000 и нешто имаат за да ги подигнат, додека немаат поднесено барања околу 1200 осигуреници. И околу 1000 електронски здравствени картички се наоѓаат во изработка. Од подрачната единица на Фондот за здравствено осигурување во Кочани со апел до осигурениците кои не ги подигнале или не аплицирале за електронска здравствена картичка, тоа да го сторат што е можно поскоро. Сите потребни информации во врска со електронската здравствена картичка осигурениците може да ги добијат директно или преку интернет. Треба во најскоре можен рок да дојдат и да поднесат, да аплицират за електронска здравствена картичка. Информациите дали е готова или е во изработка може да ги добијат кај нас на шалтерите, кај матичниот лекар или на бесплатната инфолинија Фондо за здравствено осигурување 0800 33 222 или по имејл адреса info@
fzo.org.mk или helpdesk@fzo.org.mk. Според последните податоци на ниво на држава, со електронски здравствени картички се покриени околу 85% од осигурениците од вкупно 1.800.000 регистрирани во евиденцијата. Истече рокот за пополнување на третиот владин ешалон на ниво на источниот регион од вкупно 26 позиции. Во Кочани се предвидени најмногу слободни места за членови на управни и надзорни одбори, како и за раководители на подрачни канцеларии на државни институции. Со вкупно 9 слободни места, Кочани предничи пред останатите општини од источниот регион во кои треба да се пополни така наречениот трет владин ешалон. Веќе е завршен огласот што пред извесно време го објави владата на ниво на држава, а со кои се бараа нови членови на управните и надзорните одбори, како и раководители на институции што се под државна капа. Од пријавените кандидати ќе треба да се изберат по еден член на управниот одбор на општа болница и на надзорниот одбор на центарот за социјални работи. Два нови члена треба да добие управниот одбор на здравствениот дом, а дури тројца на центарот за јавно здравје. Исто така, нови раководители на местото на досегашните треба да седнат во одделението за имотно-правни постапки и во подружницата на предпријатието за стопанисување со стамбен и деловен простор. Нови луѓе за третиот владин ешалон се бараат и во соседната Виница, но бројно многу помалку отколку во Кочани. Само по еден член ќе добијат управниот одбор на здравствениот дом и на надзорниот одбор на центарот за социјални работи. Исто така, нов директор ќе треба да биде избран за музеот Теракота. Меѓу условите што се бараа од кандидатите за да конкурираат на огласот, потребно беше тие да имаат повеќегодишно искуство и соодветно образование, да ги поддржуваат политиките на владата на Република Македонија во областта за која се пријавуваат и да ги исполнуваат законските услови за позицијата за која се кандидираат. Познавањето на странски јазик беше нагласено дека ќе биде дополнителна предност при изборот. На ниво на источен регион за актуелните раководители, како и за новите кандидати кои се надеваат оти ќе седнат во државна фотелја, има 8 слободни места за директори и дури 18 за членови на управните и надзорните одбори. Општина Виница ќе учествува на повикот за финансиска подршка од фондот Вода за живот. Од локалната самоуправа упатија повик до граѓаните за што помасовно учество на форумската сесија. Општина Виница ќе учествува на повикот за финансиска подршка од фондот Вода за живот, програма која се реализира преку единицата на проектот План за управување со речниот слив на Брегалница. Главна цел на оваа програма е преку партиципација и учество на граѓаните да се дефинира конкретен предлог проект што е приоритетен за реализација, а се однесува на планирање и имплементација на инфраструктурни проекти за вода во подрачјето на речниот слив на Брегалница. Преку овој проект граѓаните со собствени идеи ќе придонесат за подобрување на нивниот живот и ќе бидат директно вклучени во дефинирање и реализација на приоритетни активности од општината. Форумската сесија ќе се одржи на 2 јули, среда, во просториите на Домот на културата Тошо Арсов Виница. Форуми на заедницата се одржуваат и во Кочани, Виница, Чешиново, Облешово и Зрновци, како и во сите останати општини од источниот дел на Македонија, а проектите годинава се однесуваат исклучиво на управувањето со сливот на Брегалница. Од локалната самоуправа упатија покана до сите граѓани за нивно присуство заради давање придонес во утврдувањето на приоритетите на општина Виница. Општина Кочани е немоќна да најде решение за старата касарна во центарот на градот. Без пари за нов објект за сместување на граѓаните кои живеат таму, состојбата останува неизменета без најави кога може да се поправи. Нема надеж за граѓаните сместени во објектот на старата касарна дека наскоро ќе дочекаат подобри услови за живот. Повеќе од две децении тие се среќаваат со проблеми за задоволување на основните потреби за кров над глава, а субстандардната состојба во која екзистираат не овозможува хуман начин на живеење. Без канализација и со само една чешма, од која се снабдуваат 20-тината семејства, старата касарна останува неизлечива социјална рак рана на Кочани. Многу планирање и ветување имаше во изминатиот период, дека ќе се најде излез од ситуацијата. Сите градоначалници кои доаѓаа и заминуваа се залагаа да најдат соодветно решение, но се остана без успех. Тема на расправа, овој проблем неретко е и на седниците на Советот,
каде прашањата одат во насока да не престане барањето излез од состојбата. Дали се планира нешто, има ли стратегија за решавање на проблемот на овие граѓани и просторот кој што е таму, знаеме во каква состојба? Официјалниот одговор од локалната самоуправа е дека нема пари за решавање на сместувањето на станарите на старата касарна. Тоа значи дека нема ни одреден рок во иднина кога би можело нешто конкретно да се стори за тие да се иселат и вдомат во соодветен простор. Не можам да кажам ништо повеќе, освен за тоа дека поради недостаток на средства, сега за сега ќе остане така како што е. За жал, и тие граѓани живеат у суп услови, значи многу ниски услови, можна е близко до универзитетскиот центар, до студентите, значи се меша интелектуалци со сосема друга категорија на луѓе, меѓутоа нема друго решение. Донаторите кои што сакаат да донираат, кога видат каква е состојбата, воопшто не сакаат да разговараат и кога ќе се обезбедат средства, дури тогаш може да се каже. Пред околу 2,5 години, Општина Кочани изврши измена на урбанистичкиот план во местноста Колерски гробишта. На таа локација беше предвиден простор за изградба на објекти за социјално загрозени ромски семејства, главно од старата касарна. Со донаторската конференција што се организираше во хотелот Национал пак, требаше да се обезбедат пари за оваа намена. Но по околу 2 години и покри правичните најави од унгарската амбасада и други странски представништва во Македонија, резултати досега нема. Во основното училиште Славчо Стојменски во Виница спроведена обука за мултиетничка интеграција во образованието. Истата е дел од проект за меѓуетнички соживот. Основното училиште Славчо Стојменски, во кое учат деца од македонска, ромска и турска националност, со години наназад следи квалитетен континуитет во градењето средина во која се вкрастуваат 3 различни култури, традиции и религии. Настаничкиот кадар, мултиетничката разноликост и координирани сеопфатни активности ја одминатата година активно го имплементира и Нансен моделот за интегрирано образование. Од вторникот училиштето ги започна обуките што се дел од третата фаза на проектот мултиетничка интеграција во образованието, 4-годишна иницијатива на УСАИД која има за цел да го поттикне градењето совесност и да обезбеди обуки, техничка помош и стимулација за училишните одбори, директорите, наставниците и за одговорните во општините за образованието. Проектот предвидува соработка помеѓу учениците, наставниците и родителите од сите етнички заедници кои живеат во општината, а училиштата во текот на своето работење ќе треба да воспостават соработка со училиште од општина во која наставата се одвива на друг јазик. Меѓуетничката хармонија треба да почне уште од дома, а потоа да се шири во заедницата. Сите заедно треба да работиме заеднички за да обезбедиме добра иднина за сите деца, без разлика на нивната етничка припадност и квалитетно образование, велат обучувачите во овој проект. Меѓуетничкото интегрирано образование останува одговор на предизвикот да се обезбеди квалитетно образование за сите, како и да се зајакне почитувањето на човековите права и слободи. На вториот ден од второто запишување од јунскиот уписен рок во гимназијата Лјупчо Сантов се пријавиле 20 ученици, додека во средното Гошовиќ Антиев немало ново пријавени. Согласно конкурсот, училиштата се должни резултатите да ги објават на 3. јули попладне. Голем црковно-народен собир на ден пред празникот Свети Наум Охридски чудотворец на истоимениот манастир посветен на овој светец. На 2. јули, среда, во 20 часот, црковниот одбор од оваа црква Свети Наум чудотворец во селото Чифлик ги повикува сите верници да присуствуваат на заедничка молитва и трпеза на љубовта. Следниот ден на празникот Свети Наум чудотворец на 3. јули ќе се одражи Света Божествена литургија. И за крај информациите од спортот, формирани групите за годинешните линденски игри во Чешиново. Првиот надпревар ќе се одигра на 5. јули. Со надпреварот од првата група помеѓу Чешиново и Бање на 5. јули со почеток во 17 часот и 30 минути ќе започне годинешниот фудбалски турнир од линденските спортски игри. Екипата на Чешиново е домакин на турнирот, а Бања, која е еден од годинешните најголеми фаворити, во чиј состав ќе настапат 6 играчи од Осогово, 5 од Велес и 2 од Прилеп.
доволно кажува на каква фудбалска представа ќе присуствуваат гледачите. Веќено во Чешиново присуство на представници од 15-те пријавени екипи беше извршена ждрепката за формирање на групите за годинешните 42-и линденски спортски игри. Системот на надпреварување е мундијалски, со таа разлика што е помал бројот на учесници. Екипите се поделени во 4 групи. Во првата група се наоѓаат Чешиново, Белис, Панчево и Бање. Втората група ја сочинуваат Чифлик, Облешево, Таринци и Кратер. Третата Карбинци, Зрновци, Чардаклија и Кучичино. Четвртата група за сега број само 3 екипи – Соколарци, Пишица и Крупиште, но организаторот остава простор за уште една што треба да го пополни упразнетото место. Финалето традиционално е закажано за 2 август. Минатата година пехарот заврши во рацете на домашната екипа на Чешиново, која во финалето го совлада локалниот ривал, екипата на соседно Соколарци, со резултатот 3:1. Виница домакин на првиот летен камп во пинг-понг, во кој се вклучени 15-тина деца кои учат од професионални тренери. Пинг-понгарите од 3 клуба во Скопје, Куманово и Виница овие неколку дена имаат ретка можност да се дружат, да споделат искуства и да научат некоја нова техника во градењето вештини за практикување на овој спорт. На иницијатива на клубот Винспин, Виница е домакин на првиот летен камп во пинг-понг, во кој се вклучени 15-тина деца кои учат од професионалните тренери Мики Трендафиловски и Ивица Гласновик. Според председателот на клубот во Виница Сашко Милев, целта на овој камп е подготовка на младите ентузијасти за предстојната сезона. 3R работа е формулата која треба да ја практикуваат младите ентузијасти, вели децениското искуство на професионалците, кои два пати дневно по неколку часа ги тренираат учесниците на кампот. Пинг-понг клубот во Виница број околу 20 активни членови, од кои на кампот се присутни само 7 заради годишните одмори, а во релативно краткиот период на постоење веќе бележи солидни резултати од неколку државни надпревари на кои зеде активно учество. Следете вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Пријатно.